Султано, зошто ги извадивте и растуривте работите? Не знам, Дилфе. Не знам што права. Да се смеам, да плачам. Треба да бидете радосни. Ибрахим е главен везир. Ние се плашевме да не му летне главата, а величествениот го напредил на повисока позиција. Ви кажа дека пронашол решение. Значи решението е во близина, султано. Не губете надеж. Не тагувајте повеќе. Султано, слушнавте, Ибрахим станал главен паша. Да, станал, знам. Не се радуваш? Зошто не си насмејана? Каква врска има тоа со мене? Верена сум. Наскоро ќе се мажам. Устата ти го кажува ова, но срцето друго ти сака, знам. Господја Хурем, шнедерите очекуваат Хатидже Султан. Ќе задоцниме. Добра, си одам. Ама не заборавај, Хатидже Султан. Јас сум ти пријателка. Со Ибрахим да бидеш и јас ти посакувам. На што се должи оваа возбуда? Здивни малку, ајде седни до мене. Катастрофа, височество. Не знам како можам да ви кажам вакво нешто. Катастрофа? Ке се несвестан, бргу кажи. Мехме Челеби. Бил болен од онаа болест. Ох, Бог да чува. Туберкулоза? Кој ти кажа? Отидов да го земам Мустафа од училиште. Се сретнав со Ибрахим, тој ми кажа. Посака првин вие да знаете пред величествениот. Оф, оф. И ова ли ке ни се случеше? Да, ја веднаш оди до лекарот. Нека го прегледа убаво, детално, да ја дознаеме состојбата. Да не се вознемирува Хатидже пред да се дознае вистината. Ништо не е променето во структурата на харамот, Сумбуљага. Повторно ќе ме извести што се случува таму. Ништо не смее да се случи без јас да знам. Јасно ли ти е? Јасно ми е, почитувам паша. Само да ви кажам дека пред малку величествената ми нареди да испратам лекар дома кај Пири паша. Мехмет Челеби. Ау. Веќе... Аман. Многу добро нека го прегледа. Напомени го, нека поднесе извештај. Секој детали од болеста нека го запише. На крај нека се подпише. Истиот извештај, прати ми го мене. Аха, аха. Лесен помин. Каква му е состојбата? Се подобрува, така? За жал, паша, болеста не муди кон добар правец. Како може еден обичен грип олку да се влоши? Би сакал да се работи за обичен грип, паша. Се работи за она лоша на болест. Што ако на Мустафа му е пренесена таа болест? Мехмет Челеби кога замина од школот? Има скоро две недели. Кога слушна, веднаш го сменив учителот. На твоја страна сум, знаеш. Пак ќе ти ги отворам портите на радоста. Биди трпелива.
Може вечерва да останете тука со нас? Имам работа сега. Величествениот вечерва ме очекувал. Веднаш треба да се спремам. Величествениот султан. Сулейман. Утре вечер. Величествениот ке чуе. Господја Хурем, вратете се во вашата одеја.